Голем дел од вас приметија дека природата и текако на големо знае да влегува во урбаните средини, поготово после полицискиот час и после периодот кога голем дел од нас се затворивме по дома. Но едно е сигурно, знаеме дека воздухот ни е многу прочистен, тоа можеме да го почувствуваме секој од нас. Ако не друго барем, можеме да ги слушнеме побистро птиците наутро. Или природата, шушкањето на лисијата и сето она кое што веројатно во модерното и урбано живење го забораваме. А тоа не е само аерозагадувањето, туку и звучното загадување, кое што и текако на животните многу повеќе им сметаше предходно. На дневна основа нашите активности предизвикуваат и текако големи промени во природата. И да, секој од нас е виновен. Секој од нас е виновен кога пазари во продавница, а не размислува од каде доаѓа производот? Консумеризмот, всушност. Голем дел од работите кои што ги носиме, како гардеробата, патиките, панталоните кои ги носите, во моментов се фарбаат токму во Азија или во Кина, каде голем дел од овие фабрики се тотално неетични кон природата. Не внимаваат воопшто на водите, на загадувањето, на искористувањето на децата и слично. Предпоставувам дека секој од нас може од ова да извади една поука, а тоа е дека мора да смениме дел од нашите навики. Пробајте барем да размислите на дневна основа. Одите во продавница, земате една кеса. Одите кај зеленчукот и овошето, земате 10 кеси, 5 во најмала рака. Тоа сега го користите во следните 24 часа, бидејќи истата лушпа од јаболкото ќе заврши во кесата, потоа во контейнерот и ќе остане децении во природата. Пробајте да промените дел од навиките. Одете на работа со велосипед. Одете пешки ако е тоа изводливо. Не велам дека не треба да земете кеси, ама пробајте да редуцирате дел од нееколошките активности што ги правите на дневна основа. Затоа и ќе потенцирам да бидеме многу по-свесни за она која што и го правиме на природата. А таа, верувајте дека ќе најде начин како брзо да направи рекавери. Всушност, и тоа го докажа со барем 2 месеци со седење дома, таа самата си се обнови. Во зоолошката градина каде работам, една од моите колешки вели: «Види, дрвото пушти гранки од страна, предходно никогаш не пуштило». И тогаш ни текна дека всушност на ниво на 180 см никогаш не пуштило гранки заради тоа што имаме посетители. Тие се тие кои што цело време чупкаат од гранките за да ги нахранат животните. И тоа е навистина така. Природата многу брзо ќе си застане на здрави нозе, само ние да застанеме со нашето негативно влијание. А камоли да и подпомогнеме како што можеме сите всушност тоа да го направиме. Да смениме барем дел од нашите лоши навики.